Вакви дамки на асфалтот годинава се се почести на коловозите од македонскиот исток. Неми сведоци се за трагедиите на асфалтот. Особено загрижува податокот што во овој период зголемен е бројот на сообраќајни несреќи со најтешки последици, односно со загинати лица, бидејќи досега годинава на овдешните патишта и улици животот трагично го загубиле 30 лица. Оваа бројка е причината зашто надлежните од Штипскиот сектор за внатрешни работи оваа година ја ставаат во една од најцрните сообраќајни години. Граѓаните се прецизни за тоа кои се главните виновници за црната сообраќајна статистика. Не сообраќајните незгоди, шоферите се кривни. Знаковите треба да ги почитуваат. Треба внимално да возат, полека да си возат. На пешки премин треба да минат. Да, внимавам. Обовезно. Најцрни точки за овие 10 месеци се, како што велат граѓаните и полицијата, патот на отворено. Магистралниот пат Штип-Велес кај Каратманово, Штип-Велес кај Кадрифаково, на магистралниот пат Штип-Радовиш на 20 километар и на крстосницата за Неготино на 9 километри од истата. 30-та жртва на асфалтот е евидентирана синоќа, кога на оваа делница од патот Штип-Кочани и прегазено е машко лице, а возачот избегал од местото на трагедијата. Истрагата и потрагата по него од СВР Штип е во тек.